Проректоре, 5 август, денеска веќе платформата за пријавување, аплицирање за запишување на студенти во прва година за 2024-2025 е во тек. Како оди пријавувањето, да ги подсетиме студентите на целата процедура и дали имате информации, дали веќе има апликации? Така, Университет Гоце Делчев со објавувањето на конкурсот ја отвори својата платформа за да можат кандидатите да се пријават во овие, летен период. Веќе од тоа што може да го видиме има интерес, веќе се пријавуваат кандидатите. Јас ги повикувам и сите други кои што се заинтересирани. Најпрво ги повикувам да го отворат нашиот сајт, да ги продадат студиските програми и да се решат за една од нив, а понатаму да аплицираат. Имаме направено портал преку кој што можат лесно да ги внесат своите податоци, лесно да ги внесат своите оценки, да ги направат на основните плакања и да аплицираат. Но со тоа не завршува нивната работа, понатаму е потребно да ни ги достават своите документи во еден од нашите уписни центри кои што се ставени на се објавени на нашата интернет страна. По доставувањето на документите ние ги верификуваме нивните податоци и со започнувањето на уписните рокови и ги рангираме тие кандидати. Мора да ги повторам датите, значи првиот уписен рок ни е од 20 до 23 август, а понатаму вториот уписен рок е 5 и 6 септември и третиот уписен рок е 18 и 19 септември. Дали тоа значи дека и сега веќе може физички документи да ги доставуваат во центрите на УГД? Токму така, може да ги достават документите, значи дека не ги чекаат уписните рокови, нека ги достават документите, така да во овој период ние до почетокот на првиот уписен рок ќе ги верификуваме нивните податоци и кога ќе започнат уписните рокови, ќе може да се погледнат на нашиот сајт и да видат на која позиција се рангирани. Тоа е оно што е поболно за самите студенти. Универзитетот се подготвува за тој прв уписен рок, рековме на 20 август. Како ќе бидат подготовките и како ќе биде организацијата на самите тие денови? Тие денови, значи, универзитетот ќе биде отворен за прифаќање на оние студенти кои што во последен момент нели ќе го направат својот профил, ќе ги внесат податоците и ќе ни ги доставуваат документите. Во текот на тие 4 дена сите наши центри и понатаму ќе ги прифаќаат документите, ние како универзитет ќе ги верификуваме податоците. Со тоа што до крајот на секој работен ден ќе имаме една прелиминарна листа, но со завршувањето на четвртиот ден се објавува прелиминарната листа од сите 4 дена и понатаму преминуваме кон процес на верификување, односно потврдување на тие податоци и излегување со конечната листа на запишени студенти. Со тоа што на 2, 3 и 4 септември веќе ќе ги запишеме првите студенти во првиот уписен рок. И оно што е интересно, секоја година има голем интерес и за префрлување од други факултети и универзитети на Универзитетот Гоце Делчев. Како оди таа постапка, има ли рокови за неа? Истиот систем се користи, студентите може да влезат во него, значи сите оние кои што се заинтересирани да се префрлат и внатре во нашиот универзитет од еден на друг факултет или на студиска програма, но и од надвор, особено студентите кои што доаѓаат од другите универзитети, може да влезат во истиот систем каде што се пријавуваат студентите за запишување, таму постои дел конкретно за префрлување, каде што може да ги внесат исто нивните податоци и понатаму процедурата продолжува во контакт со продеканите, се проверуваат нивните положени испити, им се признаваат тие испити и соодветно ќе бидат запишени во соодветната година. И подсетување на крајот, кога започнува новата академска година? 1 октомври, живи здрави, со првиот академски час.